Ние не сме каскадери. Е пораката на 47-та критична маса, која што ќе се одржи во четврток на 29 март, организирана од велосипедската иницијатива Битола Наточак. Наведуваат неколку причини за оваа тема, а главната порака е да се воспостави велосипедска инфраструктура, бидејќи според нив, за да бидеш велосипедист во Битола, треба да поседуваш каскадерски вештини. Критична маса именувавме баш така, ние не сме каскадери од неколку причини. Првата причина е затоа што во Битола се потребни баш оние каскадерски вештини за да можеме безбедно да се движиме. Тоа е фактички главната порака е да се воспостави некоја велосипедска инфраструктура. Да си велосипедист во Битола значи секојдневно се сочуваш со секакви препреки, значи на секој 100 до 200 метри има дали по некоја дупка која треба да се избегне, дали тоа е висок рабник на улица кој треба се каскадерски вештини, како што велиме, да се качиме или се симниме од него, а да не зборам за оние опасни маневри во дел од секунда, така каде што некој ќе отвори врата од кола или па треба да се разминат два автобуси по крај вас. Значи, тие се некои ситуации опасни по живот, да ги наречем. Подсетуваат на црната статистика за изминатата година објавена од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, како и за тоа дека инфраструктурата во градот не ги задоволувала основните потреби на велосипедистите и пешаците. Битола фактички минатата година го прослави со еден неславен рекорд, а тоа е една црна статистика според државниот, според Републичкиот совет за безбедност на патишта. Во Битола имаше најмногу најголем број на жртви во сообраќајот, вкупно 27. Значи дури поќе од град Скопје. Значи тоа ни дава една слика за каква е ситуацијата во сообраќајот. И третата причина, зашто нарековме вака, заради што упорно улиците се конструираат од аспект на потребите на колите, а не од аспект на потребите на велосипедистите и пешаците. Гледаме дека во новите улици сега што се во Касарната повторно се проектираат. Повторно има натрупани коли, повторно нема простор каде да се движат велосипедисти и пешаци. Ги кажаа кои се најопходните потреби на велосипедистите. Она што може брзо да се преземи, е тоа е симнувањето на рабници, значи да има слеани рабници, да не мора да се симнуваме од точак или нели да ги скокаме тие рабниците. Потоа поставување на ступчиња за да не се паркираат коли на тротуарите, па пешаците да се принудени да се движат по улиците, па да го делиме на нашето едно метро и фактички да допринесиме до безбеден сообраќај за сите. Ги повикуваат сите љубители на велосипедизмот да им се приклучат во оваа критична маса со цел поголема масовност и нивната порака да стигне до надлежните. Настанот ќе започне во 18 часот на паркингот кај педагошкиот факултет.